Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма на Радио Глас на надежда. Секој ден од понеделник до петок во 8:30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Радио Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравјето, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Почитувани гледачи, добро утро и ово утро срдечен поздрав од студиото на Радио Глас на надежда од Кавадарци. Вие следите утринската програма на Радио Глас на надежда, емисија која се имитува секој ден од понеделник до петок. Денеска е 20 април 2022 година, среда. 110 ден во годината, уште 255 дена до крајот на ова календарска година. Утрово во Кавадарци сонцето изгреа во 5 часот и 45 минути, а ќе зајде во 19 часот и 17 минути. Моментално во Кавадарци е 8 степени, променливо облачно. Според мерната станица, податоците кои таа ги објавува, имаме податок дека воздухот денеска или ово утро во Кавадарци е делумно загаден, така да внимавајте кога излегувате надвор, едноставно имајте го тоа на ум дека имаме загаден воздух во Кавадарци ова утро. Што се однесува до останатите сервисни информации, почитувани гледачи, кога станува збор за временската прогноза, таа гласи дека ќе имаме претежно облачно со повремени врнежи од дожд во текот на овој ден, особено во северните делови. Предпладне ќе дува умерен до засилен ветер од јужен правец, а попладне ќе го промени правецот во северен. Во западните делови ветерот повремено ќе биде силен над 70 км на час од југозападен правец. Утрово имаме скоро изедначени утрински температури, едино на запад или во западните делови на нашата земја температурата била -2, ќе се движи до 6 највисоки броеви, односно температура ќе биде до 6, во Скопскиот регион променливо облачно со дожд од 4 до 14, потопло, Куманово ќе биде нешто посвежо од 1 до 9, во Беровскиот врнежливо ќе биде денеска од -1 до 9, Теквишијата, рано наутро температурата се спуштила до 3 степени во позитива и ќе се искачи денеска до 16 степени. Најтопло ќе биде вообичаено променливо облачно со периоди на сонце и на дожд од 4 до 17 во Гевгелискиот регион. Во Пелагонија температурата ќе биде од 2 до 16 променливо облачно, исто така слично ќе биде и во Охридскиот регион од 2 степени до 14. Утрешната температура ќе биде малце во поблак пораст, односно ќе има затоплување, ќе немаме ниски утрински температури, односно минус, така да во Теквишијата се предвидува да биде од 4 до 18, во Гевгелија ќе се искачи од 5 до 20 степени и во останатите делови на нашата земја, ќе бидат во позитив. Единствено во Беровскиот регион се очекува утринска температура од -1, а дневната до 14 степени. Променливо облачно со повремен локален дожд, ќе дува слаб до умерен ветер од јужен правец. Во следните 3 дена, за време на викендот, ќе имаме покачување на дневната и на утринската температура. Највисока ќе се искачи тамо на 24. Тоа е недела, така да ќе имаме до 27 дневни температури, од 20 до 27 степени ќе биде топло, веќе полека ќе се отопла деновите, односно ќе нема дожд, се уште ќе има можеби по високите места, негде на планините, но веќе се очекуваат од наредната седмица топли пролетни денови. Еве тоа беа тие информации за
прогнозата за времето денеска, утре и во наредните денови. Што се однесува до информациите, дневните информации на Автомотосојузот на Македонија, тоа е служба за помош и информации, тие известуваат дека на патниот правец Струга Ќафасан на делницата од бензинската пумпа Камара на учесниците во сообраќајот им се препорачува намалување на брзината на движење до 40 км на час поради изведување на градежни работи на патиштата, односно на тој дел од патот. Инаку сообраќајот на државните патишта се одвива непречено по суви коловози. Фреквенцијата е интензитетот на сообраќајот на патните правци надвор градските средини е умерен, на граничните премини од македонска страна нема подолги задржувања, така да се вози внимателно и да се внимава на поставената патна сигнализација, зашто казните се многу големи ако се вози брзо, така да ако сакате да заштедите, парите да ви останат во джеб, следете ги знаците кои се поставени на патиштата, затоа што казните се немилосрдни, односно полицијата казнува и сака да воспостави ред. Посебно внимание на возачите им скренуваме кога возат по градовите и да ги препуштаат пешаците на пешачките премини, зашто тие секојаш имат предност, и да внимаваме кога ги поминуваме тие предели од патот, кога треба да поминат деца, пешаци и така натаму. Еве, почитувани гледачи, тоа беа тие почетни сервисни информации. За утро, сега да проследиме и рубриката на денешен ден. Рековме, денеска сме 20 април. Што е тоа што го обележало времето во минатото на денешен ден? 20 април. Еве неколку кратки информации. 570 година. Во Мека е роден Мухамед, основачот на исламот според муслиманското верување, последниот пророк. Во 40 години почнал да проповеда нова ера, односно нова вера во еден Бог, но во почетокот имал помалку приврзаници, бидејќи не успеал во Мека по 10 години, отишол во Талф, а подоцна во Медина, каде што е основал првата општина на новите верници. Тоа се случило на денешен ден 570 година. 1653 година водачот на англиската револуција Оливер Кромвел го распуштил парламентот и вовел лична диктатура како лорд протектор на Англија. Во 1657 година англиската флота под команда на адмиралот Роберт Блейк ги нападнала и потопила сите 16 шпански војни бродови во пристанишето Санта Круз на Тенерифе, а потоа го уништила градот. 1768 година на денешен ден, 20 април, умрел италијанскиот сликар Каналето, еден од најдобрите сликари на пейсажи во 18 век. Најмногу ја сликал Венеција, незините канали и палати. Еве нешто поинтересно историски. 1808 година роден е францускиот цар Шарл Луј Наполеон III Бонапарта. Надевајќи се на успех, ја започнал војната против Прусија. Неговата цел била да го спречи обединувањето на Германија, но на 1 октомври 1870 година во битката кај Седан бил заробен и тргнат од престолот, а Франција на 4 октомври 1870 година повторно станала република. По склучувањето на мирот со Прусија во 1871 година емигрирал во Велика Британија, каде умрел во 1873 година. На денешен ден, 1889 година, во Браунау, Австрија, е роден Адолф Хитлер, водачот на Третиот рајх на нацистичката Германија, еден од најголемите злосторници во историјата на човештвото. Откако на Радио Москва ја слушнал вест дека единиците на Црвената армија истакнале црвено знаме на Рајстагот, на 30 април 1945 година извршил самоубиство во својот бункер во Берлин.
I сега тоа самоубийство има голем прашалник дали се случило со својата љубовница, со својата девојка, извршиле самоубийство, меѓутоа дали тоа така се уште не е целосно докажано, бидејќи се претпоставува дека Хитлер побегнал во Аргентина со својата девојка, но како и да е, еви историјата тоа го забележила дека на 30. април 1945 година извршил самоубийство во својот бункер во Берлин, а роден е на денешен ден 1889 година. На денешен ден 1936 година трупите на Италија, кои во почетокот на октомври 1935 година без објавување војна влегле во Етиопија, презеле решавачка офанзива против етиопските сили и успеле да го скршат нивниот отпор и да ја колонизираат земјата. Ете, имало секојаш такви ненајавени војни, влегува туѓа сила, посилни се и ги поробуваат домашните жители. Добро, еве уште неколку интересни податоци. На денешен ден, 1972 година, американското вселенско летало Аполо 16 се спуштило на површината на месечината. Верам, вие постарите гледачи кои не следите, се сеќавате на таа година. Јас имав само тогаш 12 години, се сеќавам како гледавме на тие црно-бели телевизори, како тоа летало се спушта на месечината и тоа беше навистина восхитување и големо чудо и сензација да човекот стапне на месечината. И сега има големи прашалници дали навистина тоа се случило или не. Има многу луѓе кои не веруваат дека тоа се настани кои се случили некаде таму во пустината во Америка, дека тоа е направено во студио и така натаму, но како да е, историјата го забележала овој момент дека 1972 година вселенското американско летало Аполо 16 се спуштило на површината на месечината. Како беше она изрека, мал чекор на човекот, но голем за човештвото. Значи, тоа беше сензација човекот да стапне и да ја открие, односно да донесе елементи, руда и се оно што има тамо на површината на месечината е донесено овде на земјава и се тоа истражува. 1984 година Велика Британија соопштила дека низината администрација во Хонг Конг ќе престане да функционира во 1997 година и тоа верувам се сеќавате, почитувани гледачи, дека тоа се случи, значи во 1997 година на денешен ден. Еве, уште една вест, што не е ни така баш пријатна. На денешен ден, 2006 година, романските власти наредиле евакуација на 1000 луѓе поради рекордно високиот водостај на Дунав. Своите домови претходно ги напуштиле околу 7000 луѓе во 129 населени подрачја. Повеќето од 700 куќи биле потопени, а 75.000 хектари земја се нашле под вода. Еве, тоа се случило, значи, на денешен ден, 2006 година. Еве, тоа беа почетните сервисни информации, почитувани гледачи, сега ќе одиме со песна, а потоа ќе продолжиме во живо со нашата програма. Знаел ти, земја бежал и Бог, каде се прекрасно, кај што нема болести, разбил би, кај нема, вечно сите живеа, таму в край земјајац би отишол. Земја знам, кај што се сите среќни, таму вечно живеа, бежал и Бог. Кога крene тој там, ме викне, ке појдам јас во тој дом на радоста. Кога би знаел ти, земја за која копнеам, таму нема плачење,
milite svoj, jer ste večno zajedno, tamo v ta zemljac bi otišao. Zemlja znam, kaj što se site sretni, tamo večno žive ja, ne žalimo. Koga emen toj tamo, ke me vikne, ke pojdem jaz po toj dom na radostan, ke pojdem jaz po toj dom na radostan. Продолжуваме нашата програма, почитувани гледачи. Пред да поминеме на следнава рубрика, би сакал само да ве поздравам сите вас кои во меѓувреме се вклучивте и ја следите во наша утринска програма. Само да дзирнеме што се вели, да ги прочитаме податоците од вчерашната емисија, каде се не гледале во светот. Така да, еве, имаме и некои нови моменти, што сакам да ви ги пренесам. Некои региони во светот, например, интересно е Донецк, тоа е област во Украина, каде што се водат битки и војни. Поздрав до сите браќа и сестри, до сите жители на Украина кои не следат по такви војни услови. Значи имаме гледачи и од Украина. Иако можеби јазикот целосно не го разбираме, но имаме зборови кои се разбирливи, така да не следат група на наши гледачи од Донецк. Се молиме за Украина, да Бог навистина ги сочува и да запре тоа лудило човечко кога е во прашање водене на војни и каде што гинаат недолжни жени, деца и се уништува се она што луѓето со години го правиле. Така да имаме, значи, гледачи од таа област Донецк. Од Македонија веќе истакнам како Фейсбук тоа ми го исфрлува, значи објавува, Гевгелија имаме група на гледачи, Босна и Херцеговина, имаме од Осијек, поздрав до Осијек, Прилеп и во Прилеп не следат, Јамбол, тоа е провинција во Бугарија, и сега Војводина, тој е широк појам, Војводина е широко подрачено, како е да е, поздрав и до Војводина, Кавадарци, Централна Србија, Чаир, имаме редовни гледачи. Еве, по држави, значи Македонија, Србија, Хрватска, Бугарија, Босна, Германија, Австралија, Швајцарија, Америка, Украина. Интересен е податокот за годините на луѓе кои не следат. Например, вчерашната емисија следеле над 65 години 10 мажи од машкиот пол и 30 од женскиот пол, како ги регистрира на Facebook. Од 55 до 64 години не следеле 14 мажи и 27 од женскиот пол. Од 45 до 54 години 8 мажи, 8 од женскиот пол. Од 35 до 44 години не следеле 7 мажи, 13 од женскиот пол. И од 25 до 34 имаме 1 маж, 4 жени и од 18 до 24 3 жени и 3 мажи. А од 13 до 17 немаме, тие се млади, спијат наутро. Меѓутоа, очигледно, најмногу не следат од 55 години до преку 65, можеби 70 и повеќе години. Како е да е, сите сте поздравени и добре дојдени во нашата утринска програма, во нашата емисија, почитувани гледачи, што еметуваме секој утро од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. Ајде да ги проследиме сега капките на мудроста. Сиромашните немаат друг лек освен надежта. Сакам да умрам млад во екот на длабоката старост. Еве некој тоа така го запишал. Кога вели сакам да умрам млад, се мисли млад во духот, во мислите, зашто има старци на 90 години, но имаат младелачки дух, а некои се стари 30 години, а делуват така тромо како да имат 80 години. Целата тајна за да го продолжиме животот се состои од тоа да не го скратуваме. А како може да го скратиме, има многу работи, сега немаме време да зборуваме како се човекот си го скратува животот со разни пороци, со разни работи,
stresovi, така натаму, што внесуваме во нашето тело. Некој рекол дека ние со нашите уста си го копаме гробот кога е во прашање храната и она што го бираме за исхрана. Во мигот кога човекот почнува да се сомнева во својот живот и во својата вредност, тој станува болен. Значи, тоа е една гранка која се вели песимизам. Ако сме стално постојано песимисти, ќе назадуваме, ќе се сушиме, мора да бидеме бодри, да бидеме оптимисти и да имаме цел во својот живот. Верувај дека можеш и веќе си на половина пат до целта. Вера не е само да веруваш дека Бог ќе го стори тоа што сакаш. Тоа е доверба дека тој ќе го направи она што е исправно. Во несреќата се покажува кој е човек. Мислам дека тоа сите сме го искусиле, кога нешто ќе ту живееш лошо во животот, кога нешто непланирано ќе дојде, вистинските пријатели ќе останат со тебе, меѓутоа многу луѓе тогаш заминуваат и свртуваат грб. Несреќата ја зголемува смислата за пријателство и љубов. Солзите пролеани за некого не се знак за слабост, тие се знак на чисто срце, но можеби некои тоа не го ценат и се нечувствителни кога некој ќе пролее солзи за некого. Нека секогаш вашето лице биде свртено кон сонцето и тогаш сите сенки ќе бидат позади вас. Сосема природно. Ако се свртиме кон сонцето, нема сенки. Тие се остануваат позади нас. Еве уште една капка на мудроста. Животот е како партија на шах. Ако сакаме да победиме, треба да повлечеме потез. Или потек, да. Одиме со една кратка приказна, кратка порака, ручек со Бога. Често забораваме што е она што не одржува во живот. Нечија насмевка, допир, подадена рака, комплимент и поддршка. Различни луѓе секојдневно влегуваат во нашите животи. Запознаваме разни луѓе, добри и лоши, некои остават подлабок впечаток, а некои така брзо ги забораваме и поминуваат. Треба да им ги отвориме портите, да им покажеме внимание и да ги третираме еднакво. Едно момче тргнало да го бара Бога. Во случај да огладне патем, си го наполнил ранецот со кутија, колачиња и овошен сок. Одејќи така стигнал до еден парк каде седел еден постар човек. Му се причинило на момчето дека човекот е гладен, па му понудило од своите колачиња. Старецот прифатил со насмевка. Потоа момчето му понудило и од сокот. Нова старецот уште повеќе се насмевнал. Така седеле во паркот со часови. Јаделе колачиња и пиеле сок. По некој време момчето тргнало да се оди, но се навратило за да го прегарне старецот. Старецот раширил голема, искрена насмевка на своето лице, а на момчето насмевката му се причинила како да е волшебна. Кога момчето се вратило дома, навечер, мајката го прекорила што се враќа толку доцна, па го прашала каде се задржал. Нова момчето одговорило: "Мамо, денес ручев со Бога." Тој има најубава насмевка. Кога старецот се вратил дома, неговите синови забележили дека е многу радостен, а тој им рекол: "Деца, денес јадев колачиња со Бога во паркот. Тоа ме направи многу среќен." Верувам дека пораката ја разбравме, почитувани гледачи, колку е важна насмевката, односно ведриот дух. И она што го имаме да го споделиме. Ева ова момче, ова дете, мислил дека имал ручек со Бога, затоа што му била возвратена насмевка и љубов од овој старец, кој со така бил осамен, седел на таа клупа во паркот, меѓутоа во детето тој го видел Бога. Можеби се чувствувал осамен, обесхрабрен, отфрлен, иако имал дома семејство, иако имал дома деца, можеби внуци, но колку е важно, колку е битно да ја понесеме со себе насмевката и денес, каде ќе се движиме, ќе одиме. Знам дека секојаш не ни е до смеење,
Знам дека секојаш не ни е да бидеме расположени. Животот е како еден ваљак, како една турбина, каде што сите ние се наоѓаме и не крши овој живот. Но Господ да ни даде сила да се издигнеме на сите тие проблеми, да се издигнеме на сите тие стресови. И колку стои до нас да усреќеме денеска некого. Со насмевка, со топол збор, со убав збор, со зборно храбрување, може би на некој ќе му подариш 10 денари, 20, 50 или може би една векна леп, ако е некој сиромашен и ќе затрпа на твојата врата. А меѓутоа тоа ќе те направи радостен и среќен и вреден дека нешто вредиш, а некого ќе го усрекиш и ќе му дадеш навистина елан за неговиот живот, односно за овој ден. Еве тоа беше поракава, ќе одиме сега повторно со песна и ќе се вратиме во емисија после песната. Kama kad ja
Еве неповторно во емисија, почитувани гледачи, срдечен поздрав до сите вас кои во меѓувреме се вклучивте и ја следите ова наша програма. Пред да поминеме на следнава рубрика, би сакал на сите вас, драги гледачи и слушатели, кои денеска ќе прославите роден ден. Значи, едноставно денеска заокружувате уште една година од вашиот живот. Еве, она што Фејсбук ми го покажува, денеска има барем тие луѓе кои се мои пријатели, а секако и оние кои не ми се пријатели на Фејсбук, а имат роден ден, честитки за сите вас. Сега да не ги читам имињата, но бидете радосни, срекни и благословени од Господа и нека Господ ви даде нови радости и успеси во деновите кои се пред вас. Одиме сега да ја проследиме утринскиот порака, утринскиот текст или стих кој го наоѓаме во посланието на апостол Јаков, 4 глава, 6 стих. Но дава поголема благодат, затоа вели, Бог им се противи на горделивите, а на смирените им дава благодат. Марија сметале за голема грешница, но Христос ги познавал околностите што го обликувале низиниот живот. Тој можел да згасне секоја искрена надеж во низината душа, но тоа не го сторил. Тој е подигнал од очајот и пропаста. 7 пати чула како ги укорува лошите духови што владееле во низиното срце и ум. Го чула неговиот силен вик од упатен кон Отецот за неа. Знаела колку гревот е одвртен на неговата неизвалкана чистота и со неговата сила го победила. Кога за човечките очи низиниот случај изгледал безнадежен, Христос во Марија видел можност да прави добро. Тој ги видел подобрите особини на низиниот карактер. Планот на откупувањето му подарил на човечкиот род големи можности, а овие можности се оствариле кај Марија. Со негова милост станала соучесник во божествената природа, таа која паднала и чишто ум бил сврталиште на лоши духови во служба и заедница, со Божја помош била доведена многу близо до Спасителот. Тоа била Марија која седела крај неговите нозе и учела од него. Тоа била Марија која го излеала скапоценото масло на помазание врз неговата глава и ги квасила неговите нозе со своите солзи. Марија стоела крај крстот и таа Христа го следела до гробот. Марија била прва на гробот по неговото воскресение. Марија била прва која го објавила воскреснатиот Спасител. Исус ја познава состојбата на секоја душа. Можеш да кажеш, јас сум грешен, многу грешен. Може би и си, но колку што си полош, толку повеќе ти е потребен Исус. Тој не отварла никого кој плаче и кој се кае. На секоја исплашена душа и наложува да се охрабри. Искрено ќе им прости на сите што ќе дојдат кај него, барајки проштевање и обнова. Луѓето што му се обраќаат барајки прибежиште, Исус ги издигнува над обвинувањата и несогласијата. Ниеден човек, ниту лош ангел не може да ги обвини овие души. Христос ги соединува со својата божествена човечка природа. Но оние кои искрено и упорно се обидуваат да ги стекнат Христовите својства, ангелите по божествен налог им откриват широки видици за Христовиот карактер и делување, за неговата сила и благодат и љубов. И така тие стануваат учесници во неговата природа. Навистина прекрасна порака, охрабрителна за сите нас, почитувани гледачи. Бог им се противи на горделивите, а на смирените им дава благодат. Кои се тие смирени? Оние кои се понизни, оние кои се свесни за својата грешност и доаѓаат кај Бога и барат прошка. Ова ми подсетува на она случка, на оној пример што го раскажал Исус за двајцата молители во храмот. Библијата вели дека едниот влегол во просторијата во храмот, таму среде храмот и почнал да се удара во гради и да се фали пред Бога, да ги истакнува своите позитивни карактерни особини и на крајот приметил таму на влезот еден друг човек кој Библијата го нарекува царинарник, а царинарниците биле во групата на грешниците, ги сметале како луѓе кои краделе, кои биле нечесни и вели не сум како оној таму што стои. И на крајот писателот, односно Исус, заклучува и вели оној што таму
стоеше на вратата, кој велеше: Господе, биди милостив на мене грешниот. Не сум достоен да влезам во храмот. Со понизно срце, со понизна глава, со наведната глава, тој барал прошка. Исус вели: тој си отиде оправдан, а оној гордиот, оној самобиндисаниот, кој влегол во центарот, тамо во храмот и се ударал и се препорачувал самиот дека е таков, дека онаков, дека дава дарови, дека опаусти, сите работи ги изредил, но на крајот приказната завршува и вели: тој си отиде оправдан, а оној неоправдан. Затоа овде писателот ни спомнува Марија. Имала лошо реноме, лошо минато, но Господ и простил. Таа почнала еден нов живот. И затоа, ако за неа имало спасение и прошка, тогаш има и за тебе и за мене, без разлика што се направило во минатото. На крајот заклучува овде писателот: и оние кои устрано и упорно се обидуваат да стекнат Христови својства, ангелите по божествен налог им откриват широки видици за Христовиот карактер и делување, за неговата сила и благодат и љубов. И така и тие стануваат учесници во неговата природа. Искрено ќе им прости на сите што ќе дојдат кај него, барајќи проштевање и обнова. Луѓето што му се обраќаат, барајќи прибежиште, Исус ги издигнува над обвинувањата и несогласијата. Станата постојано ќе не обвинува, постојано ќе не враќа назад, меѓутоа Христос сака да одиме напред. Павле вели: го заборавам она што е позади мене, се стремам кон целта, кон горното звање. Нека и ние денеска се стремиме кон напред, кон целта. Христос ќе ни даде сила да чекориме низ овој бурен свет, низ овој мачен свет, но сепак ние веруваме во нешто поубаво, како што вели и апостол Павле, и апостол Јован, че знаеме за она што око не виде и уво не слушна, и на човечкиот ум не му дошло, за такво нешто копнееме и че знаеме да се најдеме со Христа во вечноста. А сите вие кои сакате да изучувате Библијата, почитувани гледачи, а ја немате, ние ви стоиме на располагање да ви ја испратиме по пошта на ваша домашна адреса или нашите соработници ќе ви ја донесат на вашиот домашен праг. Ваше само да се јавите, да напишете ваши податоци, да посакате, јавите се на телефонот, на нашиот мейл, а ние за кратко време ќе ви ја испратиме. Исто така можете да изучувате Библијата по дописен пат, преку онлайн. Еве сега ќе ја видиме рекламата, а потоа повторно ќе се вратиме во живо во нашата емисија. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Продолжуваме со нашата програма, почитувани гледачи. Следува рубриката Библиски личности. Денеска ќе зборуваме малце повеќе за Јаков. Не за апостол Јаков, кој го наоѓаме во Новиот Завет, туку за Јаков од Стариот Завет, за патриархот Јаков. Кој бил Јаков? Јаков е познат и како Израел. Знаеме дека зборот Јаков значи лажливец, но во еден миг од животот на Јакова Бог направил промена со неговото име и добил ново име Израел, што значи победник. Може да кажеме дека Јаков бил син на Исак и на Ревека. Јаков бил близнак на Исав. Тоа биле двајца браќа кои ги добил Јаков и Ревека. Многу работи се поврзани со овој човек. Едноставно, после 20 години на брак, Јаков, односно
Da, Jakov se rađa od majka mu Reveka i od tatko mu Isak. Znači, vo brak bile Isak i Reveka 20 godini i na svijet gi nosat ovije dvajca brakja. Jakov podosnak je bide tatko na 12 deca. Predci na Izraelivite sinovi. To ima znači 12 sina. Počitovan od cite religiji. Jakov bil počitovan, međutim, Jakov ki bide stolp vo evrejskata religija, odnosno vo judaizmu. Sekako go počitova deneska i vo hristijanstvo i duri vo islamot, kako Jakub. Znači, u islamot Jakov je poznat kako Jakub. Jakov je poznat kako Izrael, znači kako što spomnavme, i go dobiva to legendarno ime zato što se boril so Boga, pa duri uspjel da go pobedi i da mu gi grabne, odnosno da go predizvika Boga, da go blagoslovi. Vidite, ako čitame tamo vo Mojsejevite knjigi, to i go držel Boga, veli, nema da te puštam, a Bog veli, angel veli, pušti me, zora je, nema da te puštam, dodeka ne me blagosloviš. Ponatamu, ime to Jakov znači označuva i poteknu od zbora Akef, to je prvobitno to značenje, Akef, peta ili traga, međutim podosna dobiva i drug smisl, drugo značenje. Jakov znači lažljive, zato što go izlagal brata si i njegovio tatko Isak. Kako je da je vojna prilika koga već je ostarel stari od Isak, tatko mu na Jakov, pobaral da dojda decata za da gi blagoslovi. Međutim, majka mu bila itra, odnosno i to je bil itar. Isav otišao da jednostavno ulovi nekoj živinči, bi neki tatko to sakal supa, sakal neko posebno jadanje, a Jakov bil stočar i to go slušnal i toj sakal da go dobije prvenstvo to i znajeme prikaznata veli deka toj zaklal jagne, stavil na racete kože i taka tatko koji bil slep go opipal, međutim ja znajeme prikaznata koja veli deka go prepoznal deka ne je to Jakov, međutim racete telo to veli na Isafa, a glasote na Jakova, no najposlije sepak go blagoslovil Jakova i u međuvreme se vratil Isaf i to izgotvil mu prinel hrana na tatko to, a Isak veli, pa sine, ne li pred malko te blagosloviv, i togaš shvatil deka je prelažen od njegovijot sin Jakov i zato je Jakov ke go napuši semejstvo to 20 godini ki bide daleko tamo vo Haran kaj svoje dvojko, i to je ki ispašta, ke raboti za jednota devojka, za drugata devojka, odnosno za ženi ki mu podmetna druga žena, i taka njegovata istorija mnogo interesna, ke bega, znači od Hanan do Haran. Poradi izmamata, Isav sakal da gubije svoj brat Jakov i da spreči bratoubistvo, a Reveka mu rekla na Jakova da pobegne kaj njegovi brat, odnosno kaj brat mu, kaj brati, odnosno kaj vujko to i taka, toj bega tamo, patova nekada otprilike okolo 600 kilometri peški, spil, znači denje se krijel, noke patoval, za da nego primetati taka natamo i tamo znajeme kaj potokot Javok, tamo se borel Jakov so angel gospodov i gospod mu go menuva imeto i mu vetova, deka Bog ki bide njegova zaštita i njegovo vodstvo. Čitajte njegovata istorija, počitovani, gledajući v Obitijevo, prva knjiga Mojsejeva u 27, 28, 29 glava, ki vidite interesni momenti od njegovijeg život, kada je što podosno, znači tamo kaj vujko to je ke služi 20 godini i ke gi dobijete dvete ženi Lija i Rahela. Kako je da je Jakov je interesna ličnost, no sepak Bog ke go čuva, ke go vodi i to ke bide tatko na tije 12 Izraelivi plemenja koji se simbol za gi pišova neli v Otkrovenijeto, kaj što Bog na vistina ke pravi golemi čuda preko tije njegovi deca, a posebno se istaknuva Josif i Benjamin. Za Josif ke zbrume vo nekoja druga emisija. Kako je da je Jakov ke umre na krajot vo jedna tuga zemlja, no toj ke mu kaže na Josifa da go teloto vratat nazad vo Hanan. Znajme deka
pоради гладот во Ханан, а меѓу време Јосиф ќе биде продаden, ќе биде во Египет, но Јосиф ќе го врати телото на неговиот татко во неговиот роден крај. Еве, тоа беше пораката за библиската личност Јаков. Повеќе за него може да читате во Битие во прва книга Мојсеева. Одиме повторно со песна. Денеска во рубриката да ја запознаеме Македонија, ќе кажеме неколку зборови за едно мало градче, а тоа е Ресен. Ресен се наоѓа во југозападниот дел од нашата република, каде што всушност е и седиштето на општината. Представува административен и економски центар на областа Преспа, која е заградена со високи планини, Баба од источната страна, Галичица од запад, Бигла од северната страна. Локалната власт, делови и важни институции се сместени во самиот град Ресен. Ресен е мало градче, меѓутоа има интересна историја. Градот Ресен, спомнав, лежи на северниот дел на Преспанската котлина, од двете страни на голема река, а недалеко северно се наоѓа и Преспанското езеро, кое е на надморска висина од 880 метри, зафаќа површина од 402 хектари. Низ Ресен поминува магистралниот пат М5, кој на запад го поврзува Охрид со 36 км удалеченост, а на исток од Битола 32 км. Има умерено континентална клима и просечна годишна температура на воздухот од 9,6%.
i prosječna godišnja količina na vrnži od 717 ml. Interesno, v antikata prostorot na Prespa bil naseljen od gorno-makedonsko pleme Oresti. Pri Filip II. Makedonski tije se cvrsto spojeni v makedonska država. Prvpad se spomenува Resen kako srednovekovna naselba vojedna povelba na Dušanoviот законник od 1337 godina pod imeto Rosne. Vojen popis od 16. vek naselbата je registrirana kako Resne. Za vremena vladenjето на Стефан Душан, to je nekade vo 14. vek, isto taka kako naselba se spomnува i Jankovec. To je negdje 2 km prema Ohrid, selo to Jankovec, Ljubojno, Nikolec i taka natamo. Ima povijeke ovdje spomeni, odnosno imenja. U 1582 godina Prespanskata Nahija go opfakjala predelot okolo severniот breg na Prespanskoto jezero, no Resen ne se spomnuva vova Nahija. Podosna vo 70. vek Resen izrasnova vo Kasaba, koja Evlija Čelebija ima spomnato no nadvor od Prespanskata Nahija. Ovoj patopisec za gradot koji go posjetil v istiot toj vek zapišal: Resen ima 180 kuki, pokrijeni su keramidi, su samo 2 mala. Naselba okružena su Bavči, a naseljenije to je hristijansko i muslimansko. Daneska Resen, počtovani gledači, je najpoznat kako grad na proizvodstvo na jabolko. Znači, Prespansko to jabolko je jedan od najkvalitetnijih vo Makedonija. Svekako ima takvi plantaži vo drugi delovi na našta zemlja, no Prespansko to, Resensko to jabolko je najpoznata. I ona fabrika za slatke raboti Resana. Vjerujem se sekavate, iako se ga taj otkupena od srpska firma, no kako je da je se ušte, tamo se proizvedovat ubavi slatki i prženi kikiriki. Znači, ima ubavi kikiriki koji gi proizvedova ta fabrika. Za vremena fašističkata okupacija Prespa doživova uštedno rasparčuvanje. Severnio del so gradot Resen potpadnal pod bugarska okupacija, a delot južno od Resen pod italijanska okupacija i priključene kon taka narečena golema Albanija. Gledajte, imalo porobovači i Bugari, i Italijani, i Germanci, i drugi narodi gazele preko ova parče zemlje v Makedonija, no ne može to večno da se opstoji, da opstanat, kako što i Turci te bile 400 godini, no jedan den morale da zaminat. Ovo je Makedonija i ustanova i ponatamu. Ubovo je ako odete za Ohrid, da napravite pauza, gradče to Resen, da malko pominete niz ulicite i da počustujete ta resenska atmosfera. U popisu od 2002 godina gradot imal 6431 žitel. Imalo Albanci 325, Turci dosta ima, 1369, barem vo toj popis, sega od posljednjot ne znam koliko ima, ušte podatocite ne se dostapni, no kako je da je, znači imame najmnogu žitelji makedonski, nekada okolo 7.000 može biti deneska ima žitelji vo ovoj grad. Evo toliko za Resen. Samo da ve predizvikam da imate prilika, ako imate prilika da go posjetite i da pominjete nekoliko časovi ili povike. A sve kako odete na Prespansko jezero, tuka desno, kje go vidite ostanova Resen, a vi su patuvate kon Prespansko to jezero i da uživate i vo toj predel na našta zemlja. V rubrikata za zdravje, to za sovjeti za zdravje, to sakam deneska da spodelom nekoliko informacij za spanjakjot. Zelenite pazari se prepolni, međutim spanjakjot je navistina ubova namirnica, zdravstveni pridobivki i nutritivni fakti. Evo da vi prenesam nekoliko interesni fakti. Spanjakjot ili ušte poznat kako spinacija mu pripagja na semejstvoto amaranti je povrzan so cveklo i kinoata. To je jednogodišnje rastenje koje ima izrazeno zeleni nežni listovi. Spanjakjot poteknuva od Persija, a vo Evropa se smeta da je donesen vo 15. vek. Evo 100 grama spanjak, što se ima, počtovani gledači? Kalorije 23, voda 91%, proteini
0,9 grama, jagljeni hidrati 3,6 grama, šeker 0,4, skoro ništo nema šeker. Znači, oni koji ima dijabetes slobodno može da jad kako salata ili manđa pravena, znači od spanjak. Vlakna 2,2 grama, masti 0,4, znači nema problem so masnoti koji možda gi vnesime sa upotreba na spanjak. Omega 3 0,14, omega 6 0,3 grama i tako natamo. Spanjak je odličan izvor na vitamini i minerali. Vitamin A. Spanjak je bogatstvo karotenoidi koji telo to može da gi pretvori vo vitamin A. Vitamin C. Moken antioksidant koji go zajaknova imunološki sistem i pozitivno vlije na kožata. Vitamin K. Vitamin K je od suštinsko značenje za zgručuvanje krvta. Jedan list spanjak sodrži poveke od polovina od dnevnota potreba na ovoj vitamin. Znači, kada se posećeme, mora da go imamo i toj vitamin da ni se krvta zgrutne, inače krvta kaj izgubime, tako da od vitamina, od spanjaka može da go dobijeme toj vitamin. Železo, folna kiselina, kalcijum, mnogo važan mineral za održuvanje zdravjeto na koskete, za da jadime spanjak. Вие се сеќавате, почитувани, кога бевме деца, го гледавме оној цртан филм Попај Морнерот, кој има мускули, јадејки спанјак. Секако тоа беше цртан филм, но се даваше силна порака до гледачите да го користат спањакот. Спањакот исто така содржи и други витамини, минерали, како што се калиум, магнезиум, витамин B6, витамин Е, но во помали количини. Кои се здравствените придобивки? Спањакот е исклучително здрав и поврзан со бројни здравствени придобивки. Помага да се намали оксидативниот стрес, во подобрување на здравјето на очите и влие врз намалување и регулирање на крвниот притисок, со што го олеснува работењето на срцето. Тој го потикнува функционирањето на панкреасот, со што го помага работењето и на бубрезите. Спањакот е вистински детоксикант за организмот, го чисти од токсините и ги буди сите забавени метаболички процеси. Спањакот исто така влие во јакне на влакната на косата, јакне на ноктите и ја чува и одржува виталноста на кожата. Го чува здравјето на нервниот систем, но исто така го засилува и чува имуниот систем, благодарејќи на високите количества на витамини кои ги содржи. Огромната количина на фолна киселина јасно покажува дека спањакот треба да биде конзумиран од страна на анемичните лица и бремените жени. Содржи многу железо, па поради тоа тој е делотворен без разлика за каква анемија се работи. Здраве за очите, значи помага за нашиот вид. Крвниот притисок го регулира. И сега едно предупредување. Спањакот генерално се смета за многу здрава намирница. Сепак може да предизвика негативни ефекти кај некои луѓе. Луѓето кои имаат проблеми со функционирањето на бубрезите. Не би требало да го консумираат спањакот во големи количини поради оскалната киселина која може да предизвика кристалчиња. Исто важи и за лицата кои земат лекови за намалување на згручување на крвта, кои би требало да ги избегнуваат зелените зеленчуци, особено спањакот, бидејќи е и богат извор на витаминот К1. Ете, тоа е мало предупредување, но во суштина спањакот е корисна намирница, богата со многу минерали, затоа во прва прилика одете на пазар и купите спањак и употребете го онака како што вие умеете и знаете. Еве, тоа беа советите, одиме сега повторно со песна и ќе се навратиме да ја проследиме последната рубрика за денешната емисија. Si te dela tvoj čudesni
se poklonúva pred Megom. Peam od radosťa za Tebe, Bože, Tebe te sláva, môj Gospode. Moja tá nádež vo Tebe ja polagam. Otce, srdce Tým, mokený vozvyšenca nad se. Planiny Tej moriňata se poklonúvať pred Megom. Peam od radosťa za Tebe, Bože, Tebe te sláva, môj Gospode. Moja tá nádež vo Tebe ja polagam. Moja tá nádež vo Tebe ja polagam. Следува рубриката Археологијата ја потврдува Библијата. Продолжуваме да ги следиме епохалните откритија на професорот Тишендорф. Откако ја напуштил планината Синај, овие 43 листа на новооткриените ракописи од 4 век Тишендорф и ги препуштил на Универзитетската библиотека во Лајпциг, а ги објавил во 1846 година, не откривајќи го местото на нивното потекло, сакајќи со тоа да го спречи отуѓувањето на другите 86 листови. Во февруари 1853 година Тишендорф се вратил во манастирот Света Катарина со цел да дојде до другите 86 листови, но не успел да ги пронајде, а нито да дознае што се случило со нив откако заминал пред 9 години. На трето и последно патување на Блискиот Исток пошол на 31. јануари 1859 година. Овој пат калугерите на Синај го поздравиле како службен пратеник на рускиот цар Александар II, кој го сметале за свој заштитник и мокен доброчинител. Меѓутоа, искуството од неговата втора посета од 1853 година се повторило пак, зашто и овој пат неговото барање останало без резултат. Сепак, непосредно пред заминувањето на 4. февруари 1859 година, Тишендорф го доживел своето најголемо животно откритие. Разговарајќи со еден млад калугер, дознал дека овој човек во својата келија има со рака напишана Библија. Откако изразил желба да ја види, му покажале толпа од 346 листови пергаменти завиткани во црвена ткаенина. Нем од радост и воске тој открил дека ова толпа листови ги содржи не само другите барани 86 листови кои пред 15 години ги спасил од оган, туку исто така и комплетен Нов Завет, делови од некои старозаветни книги, еден препис од некогашното послание на Варнава и пастерот на Херма. Овие две дела потекнуваат од рано христијанската ера. Откритието на посланието на Варнава имало големо значење за многу црковни историчари, зашто тоа било познато само на недовршените преписи од тоа време. Што поседувал тој ракопис, односно тоа момче, тој млад калугер, што се уште имал сокриено во неговата соба, а тоа било големо откритие за овој професор, ке дознаеме во утрешната утринска програма. Почитувани гледачи, еве полека дојдовме и до нашата денешна програма. Вие следивте мисијата на радио Глас на надежта, утринска програма која се имитува секој утро од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. На крајот ми преостанува да ве поздравам, да ви посакам убав, благословен ден, Господ да ве води и чува и ви закажувам нова средба во исто време на исто место утре во 8 часот и 30 минути, а до тогаш бидете поздравени. Пријатно.
Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма.